Разновидни маски на смејани деца денеска ги развеселија градинките во Тетово. Дечињата го одбележаа Денот на шегата, 1 април. Најбројни кај машките беа маските со суперхероите, како Супермен, Спајдермен, Бетмен. Девојчињата пак беа принцези, пеперутки, бубамари, докторки. Бубамара. И кој ти ја одбра маската? Сама сакаше? Со кого ја направи? Со мама. Ајде, Злато, ти кажи ми у што си маскиран? Спајдермен. Зошто во Спајдермен? Па мајка ми ме облече така. Никој има. Многу го сакаш Спајдермен? Да. Со госпоѓица. Да? Со кого ја направи маската? Мама така сакаше. Ајде, ти, Злато, кажи ми во што си маскирана? Во Елса. Зошто ја одбра Елса? Ја сакаш многу? Во принцеза. И зошто одбра принцеза? Сакаш многу принцези? Во Нинџа Желка. Зошто ја одбра оваа маска? Зашто га сакам. Во докторка. А зошто сакаш кога ќе пораснеш да бидеш докторка? Да. И што прават докторите? Слуша. Да, а со кого ја направи маската? Со мама. Пеперутка. Зошто одбра ваква маска? Сакаш пеперутки? Да. А кој ти ја направи маската? Кој ти помогна? Мама. Во пејачка. Сакаш да бидеш пејачка кога ќе пораснеш? Да. А кој ти помогна за маската да ја направите? Мама. Во Супермен. И зошто одбра да бидеш овој јунак? И па зашто ми е интересен. И многу сакаш цртани со Супермен? Да. Супермен. И зошто го избра овој јунак денеска да бидеш? Дека го сакам. А кој ти помогна за маската? Мама. Добро. Ајде ти, Злато, во што си маскиран? Супермен. Зошто и ти сакаш Супермен да бидеш? Зашто го сакам. И додека најмладите Денот на шегата го одбележаа ден порано, односно денеска, учениците од основните училишта 1 април ќе го прослават утре со своите маски, со кои ќе продефилираат низ тетовските улици.